Виното во шише почна полека да го заменува местото на наливното вино во македонскиот извоз. Ако во претходниот период само 10% од извозот беше на вино во шише, денес тој процент изнесува 30%. Според надлежните, најмногу наливно вино излегло од државата во периодот од 2000 до 2010 година. Инаку лозарството е дел од агросекторот, со годишен даночен прилив од околу 50 милиони евра. Во моментот има над 28.000 хектари подлозови насади од винско грозје, од кои околу 11.000 хектари се под сортата Вранец. Овој податок ја прави нашата држава најголем производител на грозје и вино од оваа сорта во регионот. Затоа, мерките кои што ги креираме се во насока на одржување и зголемување на површините со лозови насади, а со тоа крајно и на производството на вина. Во комуникација со представниците од винската индустрија подготвивме измени на Законот за вино, кој што е во финална фаза на носење. Со законските измени се олеснуваат условите за производство во мали семејни винарии, ќе се воведат нови вински производи, што ќе придонесе и за поголеми приходи за винарските визби и за лозарите, поголем извоз на вино и поголем девизен прилив. Нашите мерки за развој на оваа индустрија веќе даваат позитивни резултати. Република Северна Македонија станува препознатлива по производство на квалитетно вино, на квалитетен вранец, што не етаблира како винска земја. Македонското вино, осем на традиционалните пазари за извоз, како Европската унија, Германија, Хрватска и Словенија и земјите од соседството Србија, Босна и Херцеговина, застапено и на пазарот во Соединетите Американски држави, Канада, Кина, Русија и Јапонија. Од Министерството велат дека преку мерките од програмата за директни плаќања од 2019 година за 20% повисоки се субвенциите за одржување лозови насади. Особено за лозарите со развоен потенцијал, 30% трошоците за гориво на земјоделската механизација ги покрива државата. Во делот на винската индустрија, според Министерството, зголемена е поддршката за промоција на македонските вина на меѓународните саеми од половина на 1 милион евра, а од мерките од ИПАР-2 програмата се овозможува кофинансирање на трошоците за инвестиции за изградба или реконструкција на винарници, како и за набавка на опрева. Во завршна фаза на носење се измените на Законот за вино, со кои што се олеснуваат условите за производство во малите семејни винари, ќе се воведат нови вински производи, што ќе придонесе и за поголеми приходи за винските визби и за лозарите, поголем извоз на вино и девизен прилив.